Жирито во состав Ацо Ѓоргиев, претседател, магистар Зоран Јовановиќ и магистар Дона Донев, членови за оценување на пристигнатите афоризми на конкурсот на АФКО 2024 година, работеше онлајн од 22 до 25 март, при што ги разгледа пристигнатите авторски сетови на тема „Маж, жена, љубов, љубомора“ и ја донесе следнава одлука. Прва награда му се доделува на Ристо Филчевски од Струмица, втора награда Миле Ѓоргиевски од Делчево и трета награда му се доделува на Атанас Крлевски од Велес. После наградените највисоки оцени од жирито добија афоризмите на Јане Атанасов и Чедомир Шопкиќ. На овие автори жирито им доделува и пофалници. Во образложението се вели дека на конкурсот што го распиша Здружението на граѓани Афористичка репрезентација на Македонија на тема „Маж, жена, љубов, љубомора“ пристигнаа вкупно 30 пратки со афоризми од 24 автори. Од нив двајца се изјасниле дека учествуваат вон конкуренција и нивните афоризми не беа оценувани. Квалитетот на останатите афоризми кои се бореа за награди варираше. Сепак се издвои една група на автори чии афоризми заслужуваа награда. Но бидејќи организаторот доделува само три награди, жирито предлага да се доделат и две пофалници на афоризмите, на кои за малку им побегнаа наградите. Инаку, на 30 март, со почеток во 18 часот, ќе се одржи 12-тата вечер на македонскиот афоризам АФКО 2024.